Тука сме собрани со апел, значи ја собериме помош финансиска која му е потребна на наш другар, по име Шарко Јовичич. Значи тој има тумор на синусите, кој му го попречуваат, значи, видот и мора да се направи итна операција за ден-два. Каде што треба да се соберат, значи, големи финанси од 9 до 11 илјади евра. Значи, ги замолувам сите граѓани на Битола посебно и на цела Македонија кои сакаја поможи. Жиросметката моментално имаме тука. За сега телефон немаме кај што можат да донираат, но за час-два ќе го добиваме и ќе бидат известени сите. Уште една работа која треба да спомнам, значи, имаме кути поставено тука на Широк Сокак и во камарите, каде што можат да донираат сите, значи да ги остават своите донации.